Благодарам, претседателе. Почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Врз основа на член 71, став 1 од Уставот на Република Македонија и членовите 139, 144 и 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, група пратеници го поднесуваме предлог законот за изменување и дополнување на Законот за возила по скратена постапка. Со овој закон решаваме две клучни прашања. Прво, овозможуваме дополнителен рок за легализација и утврдување на сопственички статус на трактори, тракторски приколки, мобилни машини, мотокултиватори, приколки за домување, како и возила од категориите 01, 02 и Л. Имено во пракса постојат започнати, но незавршени постапки кои се во жалбена фаза или пред судовите. Доколку не обезбедиме нов законски рок, ќе создадеме правна празнина и ќе ги оставиме граѓаните во состојба на неизвесност, без можност да го утврдат сопственичкиот статус и да ги регистрираат своите возила. Особено е важно што ова решение директно ги засега земјоделците, за кои тракторот и механизацијата се основно средство за работа и егзистенција. Вториот сегмент на законот се однесува на зајакнување на системот за техничко одобрување на возилата. Досегашната пракса покажа недоволно јасни стандарди при издавање на потврдите за исполнување на техничките барања. Почитувани, кога станува збор за безбедност во сообраќајот, не смее да има простор за произволност. Со ова законско решение се воспоставува појасна рамка за овластување на застапници и независни институции, се воведуваат регистри што ќе ги води надлежното министерство и се обезбедува поголема транспарентност и контрола во постапките. Тоа значи помал ризик небезбедни возила да се најдат на патиштата и поголема усогласеност со европските технички стандарди. Важно е да се нагласи дека законот не предизвикува финансиски импликации врз буџетот и не создава дополнителни материјални обврски. Дополнително, бидејќи станува збор за прашање што директно ги засега правната сигурност на граѓаните и безбедноста во сообраќајот, и со оглед на фактот дека не станува збор за сложен и обемен закон, предлагам истиот да се донесе по скратена постапка. Почитувани колеги, овој закон е чекор кон правна сигурност, кон повисоки стандарди и кон посигурен сообраќај. Од овие причини ве повикувам сите да го поддржиме овој предлог закон. Ви благодарам.